Навистина ми е задоволство, како што кажа вице-премиерот, да кажеме дека оваа имплементација на правата на заедниците кои што не се мнозинство во Република Македонија е доста позитивно прифатена од сите во државата. Институциите речиси да немаат никакви, не прават никакви обструкции при имплементирање на овие законски одредби. Владата на Република Македонија, на Република Северна Македонија ги потпомага институциите како со препораки, така и технички. Најголемата помош секако треба да уследи кон Агенцијата за имплементација на јазиците, заради тоа што е нова институција која што сега се формира. Како што кажа и вице-премиерот, првите кадровски решенија кои што ќе се припојат кон агенцијата ќе бидат од Генералниот секретаријат, тоа се лица кои што веќе имаат и некакво искуство во работењето во државната администрација, сметаме дека нивните капацитети ќе допринесат за оваа агенција со полна парја да почне од самиот почеток, бидејќи е многу битно почетокот да покаже дека нема ништо страшно во имплементирање на договорот за Законот за употреба на јазиците и дека таквиот договор апсолутно не води кон никаква промена на било какво државно уредување, туку тоа се права на граѓаните кои што природно треба да им следуваат, а секое право треба да им служи на луѓето, а да не биде едноставно некое средство од кое што луѓето ќе сметаат или сметаат дека треба да се плашат дека ќе изгубат некое свое право. Уште еднаш потенцираме дека договорот, Законот за употреба на јазиците е на правиот пат да го доживее своето светло, благодарение на позитивната клима која што владее во Република Северна Македонија. Благодарам.